Седумтемина бомбаше самоубијци кои на Кобниот петок 13 и убија 130 луѓе биле поделени во три групи. Сите користеле исто оружје, калашникови, појаси со разорен експлозив изработен од ацетон пероксид, пред да се саморазнесат на 6 локации во Париз. Француското обвинителство го идентификуваше првиот од нив, станува збор за 29-годишниот Омар Исмаил Мустефаи, французин со алжирско потекло кој живеел во градче јужно од Париз. Бил ситен криминалец и никогаш не бил поврзан со тероризам. Бил еден од бомбашите што уби над 100 луѓе во концертната сала Батаклан. Еве како изгледал моментот кога напаѓачите упаднале во салата. Son casier judiciaire porte mention de 8 condamnations entre 2004 et 2010 pour des infractions de droit commun. Il s'agit d'un individu qui n'avait jamais été incarcéré et qui a fait l'objet en 2010 d'une fiche S pour radicalisation, mais qui n'a par contre jamais été impliqué dans un dossier de filière ou d'association de malfaiteurs terroristes. Истрагата ги потврди истравувањата дека еден од бомбашите неодамна ја минал Балканската рута како бегалец. Се работи за 25-годишниот Ахмет Ал Мохамед, кој на 7 октомври од Македонија влегува во Србија, каде што бил регистриран во Прешево како барател на азил. Податоците на неговиот пасош се совпаѓаат со оние на француското обвинителство. А проксимите до корп Камиказ, кој се фет експлозе а 21:20 во стад де Франс, a été découvert un passeport syrien au nom d'un individu né en septembre 1990 en Syrie. Je vous précise que cet individu n'est pas connu des services de renseignement français. Светот втор ден им одава почит на загинатите. Паралелно со тагата расте и револтот кон бегалците, кои сега веќе известно, представуваат сериозна закана за безбедноста. These people who make the choice to kill, we enough listen to them and try to understand them and try to know exactly what they want and try to make a social things for them. Enough. And I say, we all take these people out in an island, for example, because in France we have a lot of islands somewhere. Нападот во Париз е главна тема и на денешната средба на G20 во Анталија. Уште пред самиот старт, рускиот председател Путин порача дека за тероризмот треба заеднички и глобален одговор. Мы хорошо понимаем, что справиться с террористической угрозой и помочь миллионам людей, лишившимся дома, можно только объединив усилия всего мирового сообщества. Парижскиот хорор внесе паника и меѓу странските спортисти. Фудбалските звезди на Пари Сен-Жермен, бразилецот Давид Луис и уругвајецот Едисон Кавани, кои во моментов имаат репрезентативни обврски, соопштија дека немаат намера наскоро да се вратат во матичниот клуб.